а неизвесноста и превирањата меѓу техничкиот министер за внатрешни и техничкиот премиер и понатаму траат. Освен за пасошите, Чулев реши дека ќе ги чешла решенијата за вработување на нови полицајци во Министерството за внатрешни работи. Во средината на несогласувањата се полицајците. Сепак тие како професионалци продолжуваат со работа која итекако ја имаат во очи Трифун и Валентин. Да погледнеме. Еден бакнеж песни рои. Нели е Свети Валентајн, нели е? Да, знаеш ли што сам спремила све? Знаеш ли куде ќе те водам? Знаеш какав има хотел у Куманово? Е, Боби, какво време, бе. Седам пред некој ден со министерот. Ми вика: „Алфа, ти ќе бидеш главен.“ Што збори? Да, бе. И влага премиерот, одма после него, вика: „Нема ти да бидеш главен, друг ќе биде главен.“ Да не знаеш кого да послушаш, е. Соба, поглед на куде Куманов, ку реку. Послушај го едниов, ќе најебеш од другиот. Послушај го другиот, ќе најебеш од првиот. И у круг. Абе, Буби, ние секако сме ебани, што ти е на тебе? Кумановска бања, лечи живци, лечи све. Него, слушај, ја организирав акцијава и те земав тебе, да знаеш. Сам. Еј, им стигна храната, we have to move. И англиски, ај. Стој, не мрдај од сега салата, не мрдај! Не мрдај! Застани! Спушти лажицата доле! Не мрдај! Спушти лажицата! Одби! Одби! Што ми правите, бе, дечки? Уапсен си, одби! Немојте! Како не, уапсен? Немојте. Зашто, бе? Зашто уапсен? Имате право да дојадете. Се што нема да биде дојадено ќе биде искористено и изедено против вас. Дечки, бе, чека, бе, што правите, бе? Мрдај! Тишина, мрдај! Хани, чекај! Дечки, бе, не се договаравме вака, бе. Требаше да ме соберете пред да нарачам јадење. Сега и за вас 200 евра и софра, тамо еден куп пари. Многу скапо искочи ова, бе. Не, па сега скупо. 200 евра скупо. Тоа е пакетот. Имаш јадење, имаш пиење, имаш скара, имаш трска башка гратис. Имаш пента гратис, све што ќе уловиш, си зимаш, а немаш дозвола, тоа ние ќе ти средиме. И за три дена те враќаме дома, бе, друже, со пратња као прав госпоѓ. Каква трска, бе, ти? Абе, кочаре надвор, дајте нешто, има ли за некоја масажа со хепи енд? За 200 евра хепи енд бара сега. Кај го има тој пакет? Пакетот е тој. Сега. Добро, бе, шо да е, бар ќе бидам раат три дена од оваа. Ајде, тоа е тоа. Ајде, фала. Тоа е тоа, шо да правим. Бе, друже, биди среќен што ни текна за вакви пакети, бе. Знаеш колку поскупо можеш да пројдеш? Алал да ви е, врши работа. Какви има? Ајде, се гледаме. Ај, жаг, жаг. Е, вакви акции ми се свиѓаат. Пакет за Валентин, доаѓаш, го апсиш пред жена му и три дена е раат. А сега ќе има вакви пакети и за 8 март, ќе има за годишнини, ќе се изнапсиме паричко од џеб. Леле, леле. Ќе видиш. Ќе има да, него дај 100 евра. Нели пола-пола? Ајде, бе. Ја на шо ти личам, на Атиџе? Ти шо мислиш, пчела дека си? Како дај 100 евра? Е, не сум пчела, да. Како се вика пчела на англиски? Би. Би. Буби.